Иначе, да, за идејата за одење во Београд пешки, ми соопштија моите пријатели и другари со кои што живеам од подамна. И освен нас четворицата, беше уште еден член кој што мораме да го споменеме, бидејќи се наоѓа на ослужување на војниот рок, Страшевски Стојан, исто од Дебар, иначе вработен во подрачното училиште овде во Броштица. Составот на нашата група беше двојца македонци, двајца македонци муслимани и јас бев албанец. Ентузијасти од планинарското друштво Притутовски комбинат, кој е формирано пред две години, решија на еден ваков потфат, односно да се одложат на делата од другар Тито, да со една јака маршрута, еден пат поминат до гробот на свечето. Иначе, друштвово, како друштво, рекоме, формирано пред две години, во него сега се членуваат и работат преку 200 активисти планинари, претежно на возраст од средните години, 30-40 години. И овие се вклопени токму во учеството на овој марш. За гробот на другарот Тито заминуваме некаде околу 18 планинари, од кои 14 се активисти на друштво, членови на и работат во комбинатот, а двајца се од Институтот за тутун во Прилеп и еден од Високата економска школа во Прилеп. На патот некаде на Караджица ќе ни се приклучат уште 4 други планинари од планинарско друштво Југопорцелан од Велес. Маршрутата изнесува точно 524 км, рачунато и мерена е по планински терени, значи ќе се движиме само по планински терени, исклучиво планински терени, а ќе трае од 11 до 13 дена. За време на маршрутата предвидуваме и скоро сето преночување ќе биде исклучиво на терен и во импровизирани биваци. Значи, се спија во вречија спијање. Алпинистичко друштво 25. мај од Скопје минатата година во месец јули изведе алпинистичка акција со изнесување на сликата на маршал Тито на највисокиот врв на Северна Америка Мек Кинли. Таа акција е изведена по повод на 90 годишнина од раѓањето на другарот Тито и одлучено е да се на еден досега единствен начин обележи еден од неговите јубилеи. Мотивацијата за патувањето пеш до гробот на другарот Јосиф Броз Тито, до Ужичка 15, тргна од тоа што еден ден, читајќи во Нова Македонија за пензионер од Скопје, кој тргнал пеш да патува до гробот на другарот Тито, ние тоа читајќи го заедно со еден колега кој заедно работиме, другарот Атил Байрамовски, и дојде до разговор меѓу двајцата нас, па со тоа и се појави нашата прва желба за да тргнеме пеш до гробот на другарот Јосиф Броз Тито. Тоа ние им го сопствени на нашите други колеги кои работаат во ова подоцно основно училище Моша Пијадеце во Броштица. На еден наш заеднички колективен состанок ние се договориме и после тој договор ние решиме да истото го сопстиме и до центарот на нашето основно училиште Моша Пијаде, центар Жупа. Ние како училиште таа иницијатива доброволно ја прифативме со задоволство, бидејќи училиште со 1228 ученици,
со 8 подрачни училишта и едно од тие подрачни училишта беше чест за нас како подрачно училиште вработнивите вработени да го постават гробот на Тито и сите вработени на наставничкиот колегиум едногласно со аплауз ја прифатија оваа иницијатива. И ги ослободивме од обврските што требаше да одат на гробот на Тито со тоа што статистиката и педагошката администрација, евиденција, што требаше да ја изготвуваат овие наставници од подрачното училиште село Брошница, ја препуштивме да ја земи други наставници да ја земат, со тоа што да им помогнат да бидат ослободени во припремите за тргнувањето. Кога разбраме ние во селово, јас сум иначе секретар на Сојузот на комунистите во селото, и веднаш стапиме во контакт со истите наставници да разговараме за нивната идеја што ја покренаат тие да истите појдат до гробот на другарот Тито. Ние тоа со радост сите го прифатиме како селани, како младина, како членови на ЕСКА и веднаш почнаме да контактираме со истите наставници за да стапиме во контакт со нешто да им поможем, да им помогнеме со некои средства кои ќе бидат услов за подобро патување на истите наши наставници кои работат во ова наше село кои се. Се што им помогнате како ги спрат? Па ние, вака да речем конкретно, ги помогнаме со парични средства. Мене, како историчар, единствена желба ми беше да ги осетам оние маки, партизански маки, кои ги воде нашите партизани во на народно-ослободителна борба едно. Второ, бидејќи не сум го видел друга да Јосиф Броз Тито, за кој за стварно жалам, за тоа што не го имам видено на живо, ликот не го имам него видено, но сепак Тито останува во мене жив. Во моето срце никогаш не може да се избрише, ниту пак некој ќе се роди да го избрише тој лик. И затоа решив да одам пеш до Дединје, да го посетам гробот на другарот Јосиф Броз Тито и на овие идни генерации, што јас им предавам за историја и географија, на сите значи идни генерации што доаѓа, што јас ќе ги воспитувам, да им го пренесувам она што јас сум го доживел по пат, да им кажувам нешто за тие маки партизаните што ги воделе во народно-ослободителната борба и наравно моите маки кои ете јас ги здобив или се здобив се на такво осеќање кога заминував пеш. Јас другарот Јосиф Броз Тито не сум го видел во живо и затоа можам да жажалам, а бидејќи не сум го видел во живо и затоа решив да тргнам пеш за да се одолжам од она што во живо не сум го видел и да ги осетам маките на нашите партизани кои ги доживеле во текот на нашата револуција. Тешкоти ќе има, секогаш имало, но кога можеле некогаш постарите наши татковци, брајча и сестри и мајки, зошто не може ни ние денеска? Некогаш се одело пред пушки и на фронт, сега во слободна Југославија може да се оди секаде, поготово една желба долга пред 140 км, ја само желба и ќе ја оствариме. На другарот Тито сака да му се одолжиме со овај марш, бидејќи сме одбрани како најдобри работници во еден комбинат кој води во нашата општина, мислам најголем да е. Очекуваме дека е напорен, меѓу сето тоа тешкоти, мислиме дека ќе стигнеме и ќе стасаме до кај што планираме местото и среќни да се вратиме назад. Делото од другарот Тито го следиме, неговиот пат, и со овај марш ќе докажиме уште еднаш дека вистински одиме по Титовиот пат и го следиме Титовото дело. Јас сум од партизанска фамилија, уствари едни борци кои се бореле за нашата слобода, од луѓе кои морам јас да му се одборчам и одолжам само на ваков начин да докажам дека нема да го оставиме патот во овој мислам на Титовиот пат. Никогаш нема да ја заборавиме неговите
идеи и мораме ние младите да одиме по неговите патишта и да ги остваруваме и патриотизмот да го придржуваме. Јас сум еден од најстарите учесници во групава. Имам 54 години и сметам, макаре да маршрутата е доста тешка, поготово за мој години, меѓутоа со ова сметам дека му се одржуваме на другиот Тито со нашата посета на негов вечен гроб.